Кристина Костова од Штип е избрана за еден од потпретседателите на СДСМ. Костова е активна членка на СДСМ од 2004 година, некогашна членка на извршен одбор и некогашна претседателка на локален клуб СДММ Штип, поранешна волонтерка во ЦКЈ на СДСМ и некогашна претседателка на Комисија за информирање при Општинската организација на СДСМ Штип. Таа е посветена и лојална активистка која во сите свои настапи ги застапува и се бори за социјалдемократските вредности. Освен Костова, вчера вечер се избра и новото партиско раководство на СДСМ. Генерален секретар е избран Александар Димитриевиќ. Потпретседателите на партијата се Менди Илиевски од Битола, поранешната министерка Каја Шукова и професорката Ана Чупевска од Правниот факултет, двајца организациски секретари, поранешниот пратеник Мартин Костовски од Куманово и Љупчо Фармаковски од Општинската организација Центар. Избравме луѓе кои што имаат многу силен личен интегритет, многу знаење и искуство во своите области на делување претходно, кои што верувам дека со сета сила и знаење ќе се вложат во периодот кој што следи. Имаме веќе план за работа. Многу силна работа и многу интензивна почнува веќе утре, направен е план за посета на сите општински организации, некои насоки за промената во делувањето, комуникацијата со луѓето, начинот на кој што ќе допреме до членовите, симпатизерите, оние кои што од некакви причини не гласаа. Инаку и Трајче Стојчевски од Штип неодамна беше избран за претседател на Младите социјалдемократи на Македонија.